До Комисијата за легализација на дивоградбите која работи во Општина Виница, досега се поднесени 3071 барање за легализација на диво изградени објекти, од кои најголемиот дел се однесуваат на дивоградби на куќи во повеќето делови од градот. Од поднесените барања, Комисијата досега реши 794 предмети, на кои им издаде правосилни решенија, додека за 25 предмети се чека правосилност на решенијата. Комисијата за 48 предмети изготви урбанистичка согласност, додека 985 предмети се наоѓаат во процедура на решавање, ни изјави Мирко Ристов, дипломиран градежен инженер, председател на Обштинската комисија за легализација на дивоградби од Виница. Според Ристов, за 1219 предмети е донесен заклучок за прекин на постапката, 999 предмети се без подготвен елаборат, додека 220 барања се со нерешени имотноправни и оставенски постапки. Обштинската комисија за легализација на дивоградби дневно решава по 5 предмети во делот на легализацијата на дивоизградени објекти.